почитувани колеги медиуми, почитувани граѓани. Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев на полицајците гледаа како на убици, ги навредуваа, омаловажуваа и им посакуваа смрт. Еве што мислат СДСМ и нивните послушници за полицијата и колку ја почитуваат нивната работа, па така предлагам да го видиме видеото во прилог позади мене. Да ви ебам мајката, да ви ебам. Да даде Господ Куманово така да се случи. Е, така да ви кажам. Јас ќе ви кажам. Почитувани колеги, ова видео ќе биде достапно и на медиумите и на јавноста по завршувањето на оваа пресконференција. Владата на Социјалдемократскиот сојуз, Зоран Заев и Спасовски, организира прослава на полицијата по повод Денот на полицијата, 7 мај, а само пред 3 години екипата околу нив ликуваше со смртта на осум припадници на полицијата во судирот со терористите во кумановската населба Диво населје. Замислете, Зоран Заев и Оливер Спасовски, во време кога цела држава беше во жалост, кога ги погребуваа полицајците, наместо да изразат сочувство, отидоа во Диво населје и се сликаа смеејќи се на местото каде што хероите гинеа за Македонија. Патем, Шилегов во текот на полициската акција се исмејуваше со полицајците кои ги дадоа своите животи и викаше дека во Куманово се играла детската игра камај камај. Медиумите блиски до Социјалдемократскиот сојуз ширеа лаги и креваа тензии за време на акцијата и известуваа дека полициските сили убивале цивили и деца, со што подгреваа етничка омраза. Тричковски, инаку близок до Социјалдемократскиот сојуз, посакуваше уште жртви, а во текот на протестите на СДСМ-овската шарена револуција, на полицајците им посакуваа Куманово пак да ви се деси и ги нарекуваа дека се убици. Едмонд Адеми, кој во моментов е министер во владата на Зоран Заев, во текот на истата таа шарена револуција повикуваше на крвопролевање по улиците. Пендаровски, во стилот на Зоран Заев, како во случајот со убиените деца од Смиковското езеро, сееше политичка магла дека полицијата учествувала во исконструирана акција. Уште десетици и десетици случаеви, СДСМ ги омаловажуваше полициските службеници, а нивните акции беа исмевани и нивните жртви беа сведувани врз база на детска игра. Ова е вистинскиот однос на Социјалдемократскиот сојуз кон полицијата и нивната улога во обезбедување на безбедноста и сигурноста на граѓаните. Почитувани, полицајците не се убици, не си играат камај камај, не убиваат цивили и не предизвикуваат судири, туку напротив, тие се грижат за сигурноста и безбедноста на оваа земја и на овој народ. Со ваков социјалдемократски сојуз и со ваква влада се девалвира работењето на полицијата, а губат и полициските службеници и граѓаните на Република Македонија. Време е ова неспособно раководство на СДСМ која предводи владата да си замине од власт. Ви благодарам.